Уште шест дена до првата утакмица против Данска. Наш стар противник, познаник, не знам како да го кажам. Имаме и добри искуства, имаме и лоши. За мене, искрено, лично, во мојата кариера е лошо искуство со загубата на Сребрената лига во Струмица пред две години. Но исто така тогаш ги тепавме во групната фаза, таму во Данска ги тепавме 3:0. Не така лоша репрезентација, играат многу добро, играат многу брзо, ризикуваат на сервис. Еве ги веќе почнавме да ги анализираме. Игра пријателски утакмици против Хрватска, кои ги добија со 3:0 или 4:0. 4:0, бидејќи беше тоа пријателска утакмица, и они се подготвуваат не така лошо, се спремаат, но исто така и ние се спремаме, тренираме напорно, трениравме и сѐ уште тренираме и мислам дека ќе им вратиме за тоа што ни го направија во Сребрената лига во Струмица. Така да се надевам на победа и на позитивен резултат за нас и на убаво отварање на Европското првенство во Скопје.